Одлуката за есенската потрошувачка кошничка денеска ќе биде објавена во службен весник, потврди од владината пресслужба. Со оваа мерка на владата за поевтини прехранбени производи од утре треба да стапи на сила. 73 производи како што се брашно, леп и пекарски производи, млеко и млечни производи, месо и преработки од месо, дел од овошјето и зеленчукот, ориз, граф, тестенини, масло за јадење и дел од конзервираните производи. На рафтовите во маркетите ќе бидат означени со надписот помалку трошоци, повеќе за тебе, а тоа значи дека трговците ќе имаат обврска бруто профитната маржа или заработката да им биде до 10% на овие артикли. Од Сојузот на стопански комори за телевизија 24 веќе соопштија дека нивниот став е дека цените треба да ги одредува пазарот, пазарната економија и механизмите на пазарот. Од друга страна, граѓаните сметаат дека овие мерки се задоцните и воопшто нема да влијаат на подобрување на нивната куповна моќ. Синдикатот пак смета дека ограничувањето на маржите требало да се случи порано бидејќи инфлацијата ги заде платите на работниците. На крајот на овој месец на сила треба да стапи законот за нефер трговски практики, кој треба да ја ограничи маржата на околу 2.500 производи.